Наместо 300 денари, вработените на Клинички центар Мајка Тереза за паркинг ќе плаќаат 800 денари месечна карта. Советниците на Советот на град Скопје денеска по жестока дебата дадоа зелено светло за новата цена на паркингот кој го користат вработените на Клинички. Според градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, ваквата одлука е донесена со цел да се намали присуството на автомобили и регулирање на сообраќајниот хаос во Клинички. Градоначалникот Шилегов додаде дека со преголемото присуство на автомобили во Клинички се зафаќаат паркинг местата за пациентите. Со оваа одлука ќе се ослободи просторот. За пациентите или корисниците на услугите на јавното претпријатие Градски паркинг на Клинички центар цената останува иста. Со одлуката за Клинички центар Мајка Тереза изедначуваме цените за сите граѓани. Замислете, оние што паркираат на Цветниот пазар кај Нова Македонија, да даеме на цели сите министерства во Нова Македонија по 350 денари. Замислете да Министерство за финансии, труд и социјала, мислам дека се таму, правда е оваму напред, се позадина Беко. Да им даеме за 350 денари, наместо илјадарка сега плаќаат луѓето. На Клинички центар Мајка Тереза, господине Маневски, во времето на ефтиниот популизам, биле издадени 1500 месечни билети за вработените, а паркингот на Клинички центар е за 670 возила. За пациентите кои што влегуваат во Клинички центар нема место, затоа е гужвата. Економски бенефит градот нема, нити од таа, нити од оваа цена. Затоа што станува збор за статични паркинг места. Паркинг места што кога ќе се зафатат во текот на денот не се ослободуваат. Тие, во делот на реорганизација на градски паркинг, не се паркинг места што доходоваат. Суштината на добро паркинг место е колку често во текот на денот на тоа паркинг место ќе се, овај, променат, ќе се променат возилата. Градот Скопје сериозно инвестираше во Клиничкиот центар во текот на минатата година преку одржување на хигиената, средување на зеленилото и санирање на дупките, а градот планира да инвестира и во изградба на монтажен паркинг на местото каде што пред 6 години беше ископана дупка за нов Клинички, која сега е пополнета.